Добър ден на сите слушатели. Ние сме во отвореното студио на Университетот Гоце Делчев во Правниот факултет. По повод на македонските студенти, разговараме со студент на Факултетот за образовни науки, односно на Факултетот за историја Ѓорги Ефремов. Да ви се представам и јас, јас сум Елена Митовска, најверојатно сум веќе позната по емисијата FM за посветена на филмови и филмска музика, а овде ќе зборуваме со студентот Ѓорги Ефремов. Во која година на студирање сте и дали сте задоволни од вашиот избор да студирате на овој факултет? Јас сум во четврта година од студиите. До крајот престанува уште еден семестар. Дали сум задоволен од изборот првенствено? Секако дека сум. Добро е тоа да се има можност да се студира на факултетот за историја, но она што е важно и она што сакам да го потенцираме е тоа дека тоа го имаме во нашиот град и секако тоа е во прилог на помош, на финансиска помош за студирањето. Другото прашање беше се однесуваше во на однос на второ прашање е дали има доволно практична настава на вашиот факултет, дали има заинтересираност од вашите колеги, од студентите и каква е посветеността на наставниот кадар во однос на практичната настава? Нашиот факултет е релативно млад, значи има голема потреба тоа се уште да се развива, се уште да се менува програмата која ќе биде во однос на тоа подобрување на истата. Дали има доволна практична настава, би рекол се уште не. Веројатно во иднина можеби ќе има или има потреба, голема потреба од тоа, бидејќи без разлика тоа што нашата програма, тоа е програмата на која сум јас, од неа произлегуваат кадар кои се истражувачи, не се педагози. Сепак има во Република Македонија има институции кои би можеле да излезат во прилог на студентите на факултетот за историја за доедуцирање. Знаеме дека ваше хоби е снимањето на историски филмови, а досега имате снимано неколку филмови, па да кажете нешто за нив, за темата која ја обработуваат, колку време трае снимањето, која е вашата цел, што сакате да ја постигнете со снимањето на тие филмови? Така, рековте филм, кога се мисли на филм, се мисли на документарен филм, не, тоа не е исто, досега се снимени два документарни филмови. Освен, иако е тоа моја хоби, секако јас тоа го работам со колеги од Факултетот за историја. Тоа е еден тим кој скоро секогаш работи заедно. Документарните филмови секако се со историска, стрикно историска содржина, обработуваат одредени периоди. Покрај другите активности во смисла на посета на симпозиум, присуство на симпозиуми, организирање на трибини и слични работилници кои се со факултетот или надвор тоа, документарните филмови точно се една од позначајните активности на факултетот за историја. Говорете, дали моментално работите на некој проект, дали снимате филм, дали имате некакви активности во однос на факултетот, на практична настава или било што активно правите? Моментално се организира првата научна конференција на факултетот за историја. Таа конференција, морам да нагласам дека е студентска и освен Универзитетот Гоце Делчев, ќе биде конференцијата ќе биде организирана и со студенти од УКИМ, секако ќе бидат поканети и студентите од Тетовскиот универзитет, а целта е студенти да се поврзат помеѓу себе и секако тоа да излезе на производ, труд кој најверојатно ќе биде објавен во некое списание. Ако лично треба да зборувам јас што имам во план понатаму, секако ќе останам на курсот на снимање на документарни филмови или кинематографијата воопшто. Да, тоа ќе биде еден покрупен мој личен проект, поврзан со една филозофска дисциплина, тоа е атеизмот. Се надам дека ќе излезе тоа нешто. Говорет, всушност тоа сака да ве прашам наредно, дали планирате да се бавите во однос на можеби на предавање теоретски или повеќе со снимање на филмови, но веќе го дадовте одговор, така ви благодарам на одвоеното време и посакувам се најдобро во вашите. Благодарам и на вас.